обвинителството во Италија ќе превземе ќе отвори истрага, токму да се испитаат човечките фактори и ако е некој одговорен да одговара. Денеска го слушнав како зборуваше синот на еден од градителите на тој мост, таткото е веќе починат, и тој и синот ги пренесе зборовите на татко си и рече вака: татко ми, додека беше жив, говореше дека мостот не може да издржи веќе така, дека треба да се направи нешто, и умре со таа мисла и никој ништо не превзема.